Умрело дете за баница е жив обичај кој што сѐ уште се практикува на ден пред празникот Прочка. Овој ден секогаш се паѓа во сабота и не потсетува на хуманоста и дарежливоста. Според традицијата и онака како што во народот е познато дури од времето на нашите баби и прабаби, на овој ден се сукаат кори и се подготвува баница со сирење во чест на денот на детето. Но она што е специфично е тоа што и нашите предци, нивни мајки и баби, го почитувале овој ден, што го доведува фактот дека денот има длабоки корени во македонската традиција. Од друга страна, она што е символично на овој ден е тоа што е претпоследниот во кој се јадат млечните продукти, со што крајот на утрешниот ден Прочка ќе го назначи почетокот на велигденските пости. Приказната има тривијален карактер и зборува за тоа дека некогаш на тој ден некое сиромашно дете барало да јаде баница со сирење, но никој не им помогнал на неговите родители да му направат баница, ниту пак некој му дал да јаде. Но веројатно е дека зад оваа приказна стои крајот на сиропосната недела, кога постот станува построг. Понатаму останува прашањето дали и во останатите краеви на државата се негува оваа традиција, која сепак од трета страна ги подучува девојките да бидат вредни и домаќинки.